внатрешниот и надворешниот изглед, екстериер и интериер, на типичната традиционална македонска куќа, го привлекува вниманието на странскиот и домашниот турист. Зависно од надморската висина, како основни градежни материјали кои што биле користени во изградбата на куќите, се каменот и дрвото. Во планинските предели, како основен градежен материјал, се употребувал каменот, а во рамничарските предели се користела тулата. Типични примери за употреба на каменот како градежен материјал се куќите во селата Галичник, Лазарополе, Гари, Тресонче, селата од областа Река, Дебарца, Смилево Демирхисар, Витолиште, Старавина Мариово, Самоков, Манастирец Поречие, Брајчино, Љубојно Преспа, Маловишта, Цапари Битолско и други. Додека пак типични стамбени градби од Керпич има во рамничарските делови на Скопско, Пелагониско, Дебарско, Тетовско, Велешко, Струмичко, Кочанско и други средини. Дрвото, како основен градежен материјал, било застапено во повеќе сегменти на традиционалната македонска куќа, а особено внимание кај туристите привлекуваат мајсторските креации во изгледот на покривните конструкции, зидовите, балконите, чардаците, скалите, еркерот и друго. Типични примери за ваков вид на градби се куќите во селата Мудрич, Нерези, Луково, Јабланица Дримкол, Вевчани Струшко, Железнец Демирхисар, Габрово и Киселица Делчевско, Ново село Штипско и други населби.